Вкупно 202 амандмани се поднесени за предлог буџетот за идната година, од кои стотина се од опозициската СДСМ. Трет ден трае општата расправа на Матичната комисија за финансирање и буџет, а од утре треба да почне амандманската расправа. И денеска власта и опозицијата со меѓусебни обвинувања за државната каса. За опозицијата предложениот буџет е неразвоен и ја турка државата во уште подлабока сиромаштија, за владеачкото мнозинство буџетот е реален и има вложувања во неколку клучни области. Буџетот за 2026 година нема суштинска и препознатлива нова политика и економско-социјални мерки и предлози. Од аспект на понуда, не нуди ништо ново, оригинално, ниту различно. Економијата повторно ќе се движи по инерција во следната година како резултат на претходните мерки и политики. Додадена вредност нема и се влегува во зголемена неизвесност и ризици. Кога некој во 2021 од позиција на премиер повикуваше дека ќе има 7 милијарди евра инвестициски циклус во наредните неколку години, сега во 2025, односно 2026, гледаме дека добивме 2 милијарди евра јавен долг кој што оваа влада треба да го враќа. И ќе го врати. Без да ги наруши тековните законски плаќања и обврски за кои не напаѓавте и во петокот и во саботата, дека ќе сме оставеле без тековни исплати, социјални надоместоци, пензии, плати и така.